Young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with. Живееш во свет во кој си нападнат и грабнат, окован во пранги, слушаш лаги. Каде е тој ден кога окови ќе скинеш, дал ќе дојдеш ти на ред? Омаза, горчина, врелина, судбина, судбина. Во себе имаш душевна горчина, голема празнина, во суштина, во суштина, во суштина. Да, се случува хуманитарен концерт за Горазд Николовски Гого. Од Битола е дечкото, има 22 години, ако не се лажам. Тој е спортско дете со многу ведар дух, се занимава со екстремни спортови, се качува на планини, по карпи, вози велосипед на планина, во урбани средини и така натаму. Неодамна му беше дијагностициран малиген тумор на коленото и е навистина тажно и жално тоа што му се случува. И затоа ние вака едно наше најблиско потесно друштво решивме да пробаме да придонесеме на овој начин. Ќе има 10 или девет изведувачи, сега точно не знам да не згрешам. Почнува настанот во 20 часот официјално, ќе трае до кај 2 и пол, 3 по полноќ. Значи, имаме доста интересна лепеза, да речам, на артисти во најразлични музички стилови. Чваре прво ќе настапи во хип-хоп стил, потоа База 903, каде што и Чваре исто член од тој бенд. Тоа ќе биде нивна прва свирка, што е исто интересен момент. После ќе настапат, ќе пробам дури хронолошки да ги кажам. После се Бета Хаус, може и утнав сега, не ме држете за збор. Па после се Армадило, тоа е исто нов состав кој прв пат се појавува. Супер Хикс, културно-уметнички работници, легендарните, исто 30 на минути ќе не позабавуваат. Брас Брадерс од Битола, Аномалија Натива и некој заборавив. Некој заборавив, The Black and White Social Club исто така, они настапија веќе еднаш во Станица 26 пред Нова година, ова им е втора свирка во Скопје, ако не се лажам. Така што мислам дека успеавме да направиме еден побогат репертоар кој што веројатно и се надевам ќе се допадне на публиката. Добро, што очекувате од денеска? Очекувате забава, очекувате да соберете добри донации, позитивна енергија, мисли, сите тие ствари? Баш се што кажа, значи најмногу позитивна енергија, забава, се знае поводот кој е, нема премногу да се зборува за тоа, бидејќи луѓето знаат зошто се дојдени. Ќе има кутии со донации на повеќе локации низ клубот, така што се надеваме дека ќе продадеме повеќе карти и дека ќе собереме повеќе донации, бидејќи сите тие средства до последен денар ќе одат за лекувањето на Гого и се надеваме да прибереме што повеќе средства. Rapping MCs, lyrics for years that run more than 10 deep. Brothers be like, ah, he changed his style up. Shut your mouth up, you still look good like that. It's 96, so get with it. See that back in the day, the squad was hitting. Listen, must we forget, I originated all that rap. Around rap, get jump up and ready to pump it up. Rip City is where I get down, kid. Peace to all my hustlers on Rip. You heard Brick City was lit. CPG always get respected. That squad always got some on deck. They got some luck. База 903, значи прво излегување во живо на бендот. Тука сме за да помогнеме на Гого. Значи, дојдовме со хуманитарна цел. Меѓутоа, мислиме дека со ова може да му се помогне. Гледате со вакви позитивни ликови како мојот гитарист Огнен Шапковски, може да се помогне на било кој, а поготово на млад човек како што е Гого. Значи, респект за сите групи и ми е кеф секогаш кога ќе има потреба од вакво нешто, можеме да се собереме, а тоа тоа е дава на знаење дека уствари можеме ние музичарите, што нели го правиме поалтернативниот вид на музика, да се склопиме за вакви работи. Здраво, камара! Ало, камара, живи ли сте, тука ли сте? Така е! Нема многу да ве гледам, сите знаеме вечер зошто сме дојдени тука. Затоа сега ќе ве замолам еден голем аплауз за нашиот добар другар Гого! Да го поздравиме, да му дадеме поддршка! Пред се сакам да ви се заблагодарам на сите што дојдовте вечерва тука. Имам една молба, тоа е да донирате колку можете, значи немаме нели ограничена рамка колку треба да дадете, колку можете толку донирате. Ќе видите, имаме кутии поставено на секаде низ хавана. Се што треба да направите е да извадите некој денарче од џеб и да го ставите во кутивчето. Имам уште една наредба, а тоа е да си поминете добро вечер, да се журкате и ичкур да не ве боли. За кого? За кого? За кого? Те молам. Не, не, Саша. Ова е брат му на Гого. Поздравете го. Во името на Гого, се разбира, Миро ќе ви каже нешто, а јас ќе го оставам понатаму во рацата на овие момци позади мене и се разбира. Ја прогласувам оваа журка хуманитарна, уште еднаш за кого? За Гого! Се забавljаме вечерва. Здраво на сите, нема многу да ве маткам онака, сакам од цела фамилија и најмногу од Гого да ви се заблагодарам што сте тука, сакам да се заблагодарам и на Хавана, на организаторите мои Саше, Сања, Кики, ете го прекрасниот тука, на сите што ни поможеа, сите што дојдовте, ви благодарам. Уште еднаш на бендовите што ќе свират, што ќе ве забавуваат вечер. И ви посакувам многу убаво да си поминете вечер за Гого, онака, храбро, за сите. Гого е фајтер! Моментално се наоѓаме во клубот Хавана, каде што денеска, понеделник, 18 јануари, се одржува хуманитарен концерт за нашиот добар другар Гого. Гого сите го познаваат, станува збор за еден млад дечко од Битола кој што моментално се бори со тешка болест за која што нели не би навлегувал сега. Не сум ниту ја човекот, ниту сметам дека е време и место да зборам нели на таа тема, но битно е што вечерва се собра многу наши култни бендови да помогнат да се соберат парични средства за лекувањето на Гого или Гораст, како сакате. Значи, денеска ќе свирате и вака да ви покажам, а и морам јас да се потсетам, зашто знаете дека не сум баш најпаметниот човек на планета. Денеска настапуваат DJ Чваре, База 903, Бета Хаус, Супер Хикс, Армадило, културно-уметнички работници, познати како КУР, The Black and White Social Club, DJ Славе, Аномалија Натива, Brass Brothers и уште многу, многу други. Така да ќе биде многу весело, ако не се лажам, влезот е символичен, 150 денари, кои што одат, нели, за лекувањето на Гого. Накратко, тоа е тоа. Тие што сте денеска тука, супер ќе си поминете, тие што не сте, многу ми е жал, му посакувам на Гого брзо оздравување и се најубаво. Се гледаме во следна прилика. До тогаш, чао. Ќе сторам се само да бидеш моја еден ден. Па макар тој ден и да дојде и последен. Во жар ќе This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby.